Утрински стихови од Библијата. 14 март. Светлината на неговиот дух го осветлува светот. Мила е светлината и пријатно е да се види со очите сонцето. Проповедник 11:7. Доволно е само еден миг да ја гледаме славата на пладневното сонце, за тоа потоа да ни лебди пред очите, каде и да погледнеме. Истото се случува кога гледаме во Христа. Тогаш сѐ што гледаме ја одразува сликата на сонцето на правдата. Ние повеќе не можеме да гледаме нешто друго или да зборуваме за нешто друго. Неговиот лик се втиснува во окото на душата. Го ефектира секој дел од нашиот секојдневен живот, омекнувајќи ја и покорувајќи ја целата наша природа. Со гледање ние се сообразуваме во божествена сличност, стануваме слични на Христа. Кон сите со кои доаѓаме во допир, ги одразуваме светлите и радосни зраци на неговата праведност. Ние сме преобразени во карактерот, бидејќи срцето, душата и умот се озарени од отсјајот на оној кој не возљуби и се предаде себе си за нас. За нас Исус Христос е сѐ. Првиот, последниот, најдобриот во сѐ. Исус Христос, неговиот дух, неговиот карактер обојуваат сѐ. Тие се основата и потката, самата текстура на целото наше битие. Христовите зборови се дух и живот. Тогаш ние не можеме да ги фокусираме нашите мисли на себе си. Веќе не сме ние тие што живееме, туку Христос кој живее во нас. И тој е надеж на славата. Нашето јас е мртво, а Христос е живиот Спасител. Продолжувајќи да гледаме во Исус, ние го отсјајуваме неговиот лик на сите околу нас. Не можеме веќе да застануваме, за да мислиме за нашите разочарувања. Дури ни да зборуваме за нив, бидејќи една многу попријатна слика го привлекува нашиот поглед, драгоцената љубов на Исус.